Општина Македонска Каменица ја испраќа старата 2011 година со реализирани голем број на проекти, со буџетска реализација на околу 50 милиони денари во инфраструктура за уредување на градскиот плоштад, изградба на улици, поставување на улично осветлување, уредување на селските патишта, како и поставување на водоводни и канализациони мрежи. Градоначалникот на Општина Македонска Каменица вели дека успешно ја завршуваат оваа година, подготвувајќи се за нови проекти во 2012. 2011 година Општина Македонска Каменица ја завршува успешно. Ако имаме во предвид дека во 2010 година нашата општина се деблокира и помина во втора фаза на децентрализација, 2011 година практично беше година на реализирање на огромен број на проекти. Можам да кажам дека имаме инвестирано од буџетот на Општина Македонска Каменица над 50 милиони денари во инфраструктура. Од позначајните проекти кои што се реализирани, тоа е изградбата на градскиот плоштад, уредување на речно корито, изградба на тротоари на централните и на периферните улици, ново улично осветлување во Општина Македонска Каменица, изградени се неколку нови улици во општината, како што е улицата Македонска, улицата Јаков. Денес работиме активно и на изградба на улицата Церска. Исто така, покрај тоа, работиме паралелно и на реализација на проекти во селските средини, тоа е во село Тодоровци, веќе се работи на изградба на пат, во село Саса асфалтиравме пат, работиме на водоснабдителните системи во Моштица и во Дулица, во Стара Каменица веќе целосно функционира секундарната водоводна мрежа, така да генерално тие се едни од посериозните проекти за подобрување на стандардот на живеење на граѓаните во Општина Македонска Каменица. Во новата 2012 година најголема заложба ќе дадат за изградба на градскиот пазар и за уредување на тротоарите низ целата општина. Тенденциите, односно активностите на општината во овој период се подготовка на проекти за следната година, односно за 2012 година. Исто така планираме неколку посериозни проекти, како што се изградба на градски пазар и целосно уредување на тротоарите на подрачјето на цела Општина Македонска Каменица и многобројни проекти кои што практично ќе значат и подобрување на животот во селските средини. Она што е значајно за 2011 година е дека Каменица ја завршува успешно, со позитивно салдо, со огромен приход од даноци на имоти и од комунална такса, исто така благодарение и на нашиот партнер, на концесионерот Рудникот Саса, редовното уплаќање на концесиите значи едно стабилност за функционирање на нашата општина. Општина Македонска Каменица активно се спрема и за дочек на новата година. Ќе се организираат голем број на активности за сите категории на граѓани. По повод новогодишните празници, ние планираме многобројни активности за сите категории на граѓани. За социјалците подготвуваме социјални пакети заедно со Рудникот Саса, за сите ученици подготвуваме пакетчиња и соодветни подароци, подготвуваме коктели за бизнис секторот, за невладини организации, здружение на пензионери, а баш на новогодишната ноќ ќе имаме прослава на градскиот плоштад со разноразни активности кои што за сите граѓани кои што ќе присуствуваат таму. Навлегувајќи во втората фаза на децентрализација и со реализирање на голем број на проекти, Општина Македонска Каменица, иако мала, наликува на вистинска модерна општина.